Първата конференция е организирана от нас, студентите на Економски факултет, која што има тема формулата за успех ја имате ли вие. Целта на оваа конференција е да ги охрабриме воедно и да ги мотивираме сите студенти, не само студентите од Економски факултет, како да успеат и како да се борат за своите соништа. Денес имаме предавачи како од бизнес секторот, така и професори, како и неодамна дипломирани и при тоа успешни студенти на Економскиот факултет, кои што ќе ни раскажат својата формула за успехот воедно и патот до успех. Формулата за успех која воедно ќе ја чуеме денес од нашите ценети гости и предавачи, ќе можеме да имплементираме на многу начини, меѓутоа пред се потребна е љубов кон работата, потребна е упорност, потребна е мотивација, која што денес се трудиме дека ќе ја овозможиме на сите студенти, не само на студентите на Економски факултет, значи пред се љубов, мотивација, упорност и мислам дека се може да биде постигнато. Еве денес ке имаме една убава можност да присутуваме на првата конференција на односно првиот конгрес што го организира студентите на Економски факултет. Во нивна организација, во поглед на она што они мислат дека треба да биде и она што мислат дека треба да прават. Мислам дека е исклучителна можност на студентите да покажат што научиле на овој универзитет, како се спремаат за животот кој доаѓа пред нив, како се спремаат за бизнисот, за она што значи реален живот, дали се спремни да може да работат во економијата, во бизнисот. Мислам дека е една убава можност да покажат што знаат, што умеат, да кажат дека се тие главните на универзитетот и да кажат дека она што тие го прават е она правото што треба да се прави на универзитетот. Јас како ректор на универзитетот во секој случај ги поддржувам нивните активности не само на студентите на Економски факултет, него и на сите студенти на универзитетот го одзелчево штип и мислам дека ние како универзитет покажуваме прави вредности на поглед на тоа кои се централно прашање на универзитетот, тоа се сепак студентите. Во рамките на оваа манифестација и ние како представници на реалниот сектор се придруживме денеска да се обидиме да придонесеме до максимум колку што можеме да го представиме реалниот сектор, да го представиме бизнис секторот, нови млади луѓе, нови млади студенти кои што веќе од наредните години после димното дипломирање ќе влезат во реалниот живот, ќе влезат во реалниот сектор и ќе можат на некој начин да се изборат во својата желба да успеат во животот. Едноставно мораме на многу едноставен и пластичен начин да им го презентираме нашето работење, на многу едноставен начин да сватат дека успехот во животот доаѓа само ако се упорни во работењето и ако имат желба да придонесат како сами за себе, така и за целата околина во која што живеат, за да може да бидат едни млади успешни луѓе. Формули за успех постојат многу, практиките се различни, зависно од тоа кој каде се нашол и кој каде планира да се најде во животот. Оној кој што, како лично ние во нашата компанија и јас лично сме се нашле, тоа е реалниот сектор, тоа е производството, така да секој во својата област кај што ќе се обиде да работи, да твори, мора максимално да пружи напор, мора максимално да се ангажира, мора многу работи да се одрекнува од многу работи за да може да успее во животот. Меѓутоа, на еден едноставен начин, јас би рекол, успехот доаѓа неминовно ако човек се труди. Едноставно, ангажманот и самоодрекувањето од полно работи, ако сакате да успеете, ќе бидат многу лесно присутни во вашиот живот. Високото образование секогаш е потребно за реалниот сектор, посебно за успешните компании. Секогаш се потребни млади луѓе, едуцирани, образовани луѓе, значи кои што сакаат да работат и кои што сакаат својот придонес да го дадат во самата компанија. Самата компанија према нив потоа ќе се одолжи на вистински начин онака како што треба. Тоа е веќе присутно во нашата компанија, така да мотивирачки многу влијаеме на сите оние млади луѓе кои што доаѓаат, така да ние како компанија станавме од меѓу поуспешните во Македонија, веќе сме на 35-то место од 200-те најуспешни компании, со веќе достигнавме број на вработени 500, од кои што веќе околу 40 до 50 високообразовани кадри од инженерскиот сектор, од економскиот сектор, така да мислам дека може да се постигне успех во Македонија, меѓутоа треба малку повеќе време да човек да посвети на таа работа. Ова не е наша прва конференција во конгрес, ова е првично така ја назначивме, бидејќи претходно имаме исти вакви средби. Стручно со овде ка формулата за успех ние ја даваме заедно со студентите. Студентите само треба да земат формулата за успех со своето знаење, со своето дедуцирање, а исто така сега кога ќе слушате искуствата од врвните
стопанственици во Штип. Да знаете дека формулата за успех нема никаде посебно напишана, не е од љубовта, посветеността кон работата, кон знаењето. Ако човек е само сознаен сами од себе си, ако човек има своја цел, ако својата цел сака да ја гради со мудрост, не со лукавост, со знаење, со способности, не со манипулации, тогаш постигнува успех во животот. Само тоа е успехот. Знаењето, способноста, вештините и се друго што има трајни верности. Благодарам.